затоа што затоплувањето кај нас е или на дрва, или на пелети, или е на струја. Претежно е на струја, затоа што владата, нели, цело време потенцираше, претходните влади потенцираа и инсистираа да се купуваат клима уреди, сега сите ги купија клима уредите, меѓутоа влегуваат сега во втората, во третата категорија. Категорија. Јас дома имам две мали деца од по 2,5 години, јас не можам да не исклучам, мора да е секаде топло. Така, значи, да, децата треба да се капат, децата треба да играат, децата треба да шетаат, не може да се затвориме ние како во 18 век во една просторија и да живееме сите тука. Значи, треба некаква можност за слобода, така? Е, сега, што би се направило во тој смисол? Мора прво една мала, да, повелете, дигресија околу сево. Повелете. Сега вие зборите од една страна, но владини функционери збореа и ни дава многу совети за економијата околу овој дел. Да. Што спомнавте вие дека климата треба да биде пуштена цело време, они ни не баре да дуваме на свеќи, не тера до пред некој месец. Ако памтите. Ако тие во нивните домови е така, тогаш и ние ќе може да работиме така, ама мислам, еве, вие сте новинари, отидете неколку дена кај нив да видите како тие живеат, па ние би го копирале животот на нашите политичари, нема никаков проблем, јас сум за да прифатиме, иако мислам дека реалноста е многу поинаква. Тоа е. Да, ве прекинав. Нема проблем. Сакав да кажам, имам план, доколку станам градоначалник, да се направи физибилити студија и веднаш да се отпочне со реставрација на сите стари згради и нивните фасади.